Дали DS конечно ќе стане она за што изворно е замислен, марка која нуди ексклузивен премиум автомобил? Во тоа можеби ќе помогне замислата концептот SM Tribute да се доведе до производство, макар и со помош на ангажирање на надворешни партнери за тоа. Имено низ компанијата кружи идеја дека е можно да се лансира ограничена серија помеѓу 50 и 200 примероци на автомобилот кој би бил базиран на механиката на Maserati Gran Turismo. Според зборовите на Тиери Метроз, човекот кој го дизајнираше, со ова се согласуваат и првите луѓе на Stellantis и DS Automobile, Карлос Таварес и Оливие Франсоа. Но за да донесе профит, цената треба да му биде милионска, што пак, бидејќи купувачите на волку скапи автомобили не ги интересира електриката, значи дека би го имал италијанскиот 3-литарски турбо V6 мотор, кој развива 550 коњски сили. Со оглед дека веќе е направен сличен експеримент со лансирањето на Алфа Ромео 33 Страдале, мора да кажеме дека постојат шанси истото да се повтори и со SM Tribute, но и дека тешко веруваме дека тоа ќе се случи. Се надеваме само дека доволен број влијателни ентузијасти ќе ги искористат своите врски да контактираат со раководството на компанијата, изразувајќи желба еден ваков фасцинантен автомобил да се најде во нивните богати колекции.